ке се чисти Линдонот од Охис. Со ваква најава денеска излезе министерот за животна средина и просторно планирање на Средно Редини. Процес кој треба да трае речиси една година. Од министерството информира дека во изминатиот период се спроведени сите подготвителни активности за финализирање на планот. Министерството за животна средина и просторно планирање во изминатиот период ги спроведе сите подготвителни активности за финализирање на планот за ремедијација со УНИДО и на меѓународен тендер избраната фирма Полиеко за безбедно чистење и ремедијација на малата депонија со опасниот историски отпад Линдан, како и за дефинирање на временската рамка на изведените работи. Портпаролот на владата Душко Арсовски денеска изјави дека Линданот ќе се извезе во Франција, а во Холандија контаминираната земја под Линданот. Според временската рамка предвидено е процесот на одстранување на делот од малата депонија да заврши до почетокот на наредната година, доколку дозволат условите со пандемијата, при што би се одстраниле првите количини, тоа се 700 тони контаминирана почва. Според временската рамка предвидено е процесот на одстранување на делот малата депонија да заврши до почетокот на наредната година, доколку дозволат условите со пандемијата, при што би се одстраниле првите количини на контаминирана почва. Во двете депонии во дворот на Охис има над 50.000 тони линдан помешан со земја. Од пред речиси две години започна и поконкретни активности кои пролетва треба да резултираат со решавање на проблемот со малата депонија. Иако низ годините беа направени разни испитувања дома и во странство, уште не е почнато официјалното чистење.